Почитувани колеги, добар ден. Врз основа на член 32 од Статутот на Општина Гевгелија, отворам 58-та воредна седница на Совет на Општина Гевгелија. Пред да ве повикам да се изјасниме за оправданоста за свикување на оваа воредна седница, сметам за обврска и должност да ве информирам за причините за свикување на истата. На претходната седница беше повлечена точката Предлог одлука за утврдување на средства за основање на ЈПКД Комуналец Гевгелија, од причина што за носење на оваа предлог одлука претходно треба да биде утврдена комисија од редовите на Совет на Општина Гевгелија за утврдување на истите средства. На мојата забелешка дека доколку биде потребно, доколку носењето, формирањето на оваа комисија е врзано со рок и носењето на оваа предлог одлука е врзана со некој законски рок, тогаш тоа автоматски по себе ќе повлече свикување на воредна седница за да можеме да го запазиме истиот. Општа беше констатацијата и согласноста на сите нас, колегите присутни тука, дека не е никаков проблем таа воредна седница да се одржи, само да биде запазена процедурата и редот на нештата. Така да, точката број 3, која што имате во материјалите кои ви беа доставени, е основната причина за нашето денешно собирање. Кога веќе таа воредна седница мораше да се случи, јас ја искористив приликата и во координација со сите координатори на сите советнички групи ја добив согласноста да на оваа седница исто така одат и првите две точки од материјалите кои што ги добивте за констатирање престанок на мандат и верификација на нов мандат на Совет. Поради што и тие две точки ќе бидат на денешната седница и четвртата, дополнително бев информиран од градоначалникот и службите на општината, поточно од Одделението за локален економски развој, дека треба да се поднесе предлог проект до Министерство за локална самоуправа за финансирање на повик од страна на Министерството, кој исто така е врзан со рок, кој истекува баш токму денес. Од тие причини сметам дека постои оправданоста за свикување на оваа седница, па во таа смисла ќе ве повикам да се изјасниме за оправданоста за свикување на оваа воредна седница, ќе ве молам кој е за. 10 за, против, воздржани? Воздржани? 10 за, воздржани шест. Не гласат? Двајца. Двајца не гласат, од присутни се 18. Констатирам дека Советот донесе одлука дека причините за свикување на оваа седница се оправдани. На денешната седница поканети Андон Сарамандов, градоначалник на општина Гевгелија, Ангелинка Петкова, пратеник во Собранието на РСМ, Сашко Јанчев, пратеник во Собранието на РСМ, претставници на општинската администрација, претставници на средствата за јавно информирање. На денешната седница се присутни 18 членови на Советот од вкупно 19 членови, колку што брои Советот, според тоа постои кворум за полноважно одлучување. За записничар е одреден вработениот Благој Картов, а за правник е одреден вработениот Благој Ристов. За денешната седница го предлагам следниот дневен ред. Предлог решение за констатирање престанок на мандат на член на Совет на општина Гевгелија. Точка број 2, предлог решение за верификација на мандат на член на Советот на општина Гевгелија. Точка број 3, предлог решение за формирање комисија од Советот на општина Гевгелија за утврдување средства за основање на ЈПКД Комуналец Гевгелија. И точка број 4, предлог одлука за сопствено учество на општина Гевгелија во проектот изградба на улица Новопланирана 12, фаза 2, општина Гевгелија. Отварам претрес по предложениот дневен ред. Почитувани колеги, дали некој се јави за збор? Прво беше, а доколку е процедурално, тогаш прво Петров, а за збор е Демерџиев. Благодарам, почитуван претседателе, почитувани колеги советници. Јас имам процедурална забелешка на деловникот на работа на членот 35, кој вели дека претседателот на Советот има право да учествува во работата на комисиите на Советот и да им предлага да претресуваат прашања од нивна надлежност без право на одлучување. Е, сега, последната комисија на која се 18 член, статут и прописи, претседателот на Советот учествуваше во таа комисија, но и одлучуваше. Претседателот на комисијата не имаше забелешки за ова непочитување на деловникот, па очекував дека точка на дневен ред ќе имаме и замена на претседателот на Советот од оваа комисија, каде што истиот ќе си даде оставка или ќе биде по службена должност повлечена, така да избереме нов член на оваа комисија. Затоа прашувам дали оваа забелешка моја, оваа точка, овој член од деловникот на работа на Советот ќе се испочитува и ќе имаме иземување на претседателот на Совет од оваа комисија. Благодарам. Само мала исправка, јас не сум член на Комисијата за статут и прописи, јас сум член на Комисијата за еднакви можности на жени и мажи. А дали ова што го велите треба да бидам иземен и од таа комисија, во моментот не можам да ви одговорам, доколку деловникот го бара тоа, мене не ми смета воопшто. Повелете. Благодарам, претседателе. Јас морам да земам процедурално, бидејќи немам право на процедурата да му реплицирам. Почитувани колеги, почитуван претседател, почитувани присутни, значи, во делот на одржувањето на седницата, јас сметам дека претседателот нема направена грешка, бидејќи Комисијата за статут и прописи и еднакви можности на жените и мажите работат заедно. И се гласа заедно или поединечно, во зависност од тоа како ќе се истакнат со советниците. Претседателот на Советот е член на комисија. Може да биде на сите комисии член. Дури може и да ги води, ако сака. Да му го земе право на било кој член на претседател на комисија. Така е напишано во деловникот. Ви велам дека е така. Па ја, моја мисла, затоа што претседателот во функција на претседател на Совет го има тоа право. До сега тоа право. Се извинувам, колега, кога вие зборувавте, јас не ви опаѓав во збор. Благодарам, не е точно. Значи, до сега ниеден, до сега претседателот на Советот не узурпирал такво нешто, туку јас како претседател на мојата комисија си ги водев комисиите и како што е редот. На другите комисии, освен на тие што ги водам јас, не знам каков е случајот. Вие зборувавте за таа комисија која што ја водев јас и вие не сте во право. Тој си гласаше во својство на член на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите. Не ви реков, благодарам. Благодарам, благодарам и на двајцата. Демерџиева беше за збор. Претресот е за предложениот дневен ред. Да, во врска со дневниот ред. Благодарам, претседателе, почитуван претседателе, почитувани колеги. Во однос на дневниот ред и на точките кои што ни се доставени денес, барам точката број 4 да биде симната од дневниот ред од две причини. Првата причина е затоа што за оваа точка имаме неисправни материјали, неточни, а второ, за оваа точка немаме доволно материјали. Дадена ни е на воредна седница, сега слушам дека денеска ни е последен рок, зашто сме оставени на последниот датум, не знам. Како воредна седница не ни беше дадена ни на комисии, ни разгледана, немавме право ни на забелешки, ни на дополнителни информации. И затоа сметам дека не сме спремни за да ја разгледуваме и гласаме оваа точка. Благодарам. Кратко објаснување зашто се најде на денешната седница оваа точка. Повикот за предлози, за собирање предлози од страна на Министерството за локална самоуправа е доставен до сите општини во Република Македонија во втората половина на месец февруари и техничка можност, физички не беше возможно да истата се најде на дневен ред на претходната седница од 26 февруари. Зошто тоа така го прават министерствата, распишуваат доцна конкурси за прибирање на проекти и тие конкурси траат многу кратко, јас не можам да ви одговорам. Добар дел од мојата работна кариера беше токму тоа, аплицирање на проекти, и знам дека тоа малку поинаку треба да биде поставено, меѓутоа кај нас е така. И не ни е прв пат, не ни е прва година. 15-тина дена трае се. Крајен рок го одредиле денес и од тие причини, доколку сакаме да аплицираме за овие скоро 9 милиони, колку што стои во материјалите, немаме никаква друга опција освен да оваа точка ја донесеме денес. На воредна седница комисии знаете дека не се организираат, Што се однесува до грешките кои што сте ги констатирале внатре во материјалите, за оваа точка ќе имаме претставник на општината, поконкретно од одделението за ЛЕР, кој што и физички, и технички ја изготвува целата документација, па кога ќе дојде таа точка на дневен ред, вие тие прашања ќе му ги поставите на претставникот, се надевам дека ќе добиеме сите задоволителни одговори, па продолжуваме понатаму. Благодарам. Друг некој за збор? Атанасов. Почитуван претседавач, почитувани колеги, претседавачот очигледно не го разбра изгледа добро обраќањето на колешката, бидејќи јас колку што успеав да ги разгледам материјалите и колку што успеав да го разберам прашањето, во насловот на точката пишува изградба на улица Новопланирана 12, фаза 2, која по која се наоѓа во блок број 16, а подолу во материјалите пишува Новопланирана Индустриска 2, која се наоѓа во блок број 14. Новопланирана улица со реден број 2 може да се најде во секој блок, но Новопланирана 12 не може да се најде на друго место освен таму кај што ја има. И убаво рече уште на почетокот претседавачот дека денеска сме тука заради тоа што на претходната седница беше од дневен ред симната една точка за основниот блок на Комуналец, кога сакаше да се прекршат законите. Еве, денеска сме сведоци дека истото се повторува. Затоа, без разлика што е последна дата, мора да биде точно тоа утврдено, за која улица ние денеска треба да гласаме и да, како прво да биде на дневен ред, а потоа да гласаме и за да не се доведеме во ситуација за да донесеме одлука што не е во ред. Затоа би ве замолил и вие при добивањето на материјалите, нешто е симптоматично, две седници се случува ова се подред, дали е од администрацијата, дали е техничка грешка или било каква грешка, јас не знам како и никој од мнозинството во делот на кога ги, обично за кога имаме точки од урбанизмот, кога нешто итно мора да се помине, тоа се или седници се закажуваат во сабота за викенд или првиот ден после викенд, значи се кога сме соврзани со рокови се чека последниот ден и можеби од брзање, случајно или не, администрацијата по втор пат погрешува на овие две седници од кога вие сте претседавач. Ви благодарам. Благодарам и вам, колега Атанасов. Морам да одговорам, бев спомнат. Многу кратко. Претседателот на Советот е одговорен за содржината на дневниот ред, не и за содржината на точката на дневен ред. Не можете одговорноста мене, имаме 3000 страни материјал. За сите сум одговорен јас, јас не ги подготвувам. Јас ги ставам точките на дневен ред. Сите овие прашања што ги имате како забелешка во однос на содржината на точката, нема да ми ги упатувате мене, јас нема да ви одговорам на тоа. Си има претставник и ги упатите кон него, кон нејзе, пардон. Па потоа сите заедно ќе одлучиме дали постојат претпоставки за ова што го тврдите истата да се симне или не. Лично сметам дека треба да остане како таква. Благодарам. Колегата Апостолов беше. За збор? Почитуван претседател на Советот, почитувани советници, јас само сакам да ја коментирам вашата изјава, која е причината за вонредна седница. За мене апсолутно не држи. Вие дискутиравте, но никој пат не кажавте вонредна седница. Туку седница треба да се одржи пред тоа. А имавме време. Прв пат, јас не знам дали друг некој памти, да во исто време се закажува, односно се најавува вонредна и нормална седница. Зошто не свикавме две седници? Без вонредна, нема тука ништо вонредно. 20 и повеќе години Комуналец не е регистриран. И сега наеднаш, од страв од ревизијата што повторно ќе дојде, и Од страв е, ние почнавме да работиме. Толку многу проблеми има во ревизискиот извештај, што ова е најбенигната точка. И она ако е причина за вонредна седница, не знам која друга причина ќе биде. И друго сакам да потенцирам. Значи, ние го започнеме овој мандат со прекршување на Законот за локална самоуправа, а тоа значи деловникот и статутот на општина Гевгелија, и мислам дека и така ќе го завршиме мандатот. Прекршувањето на овие акти, за жал, стана заштитен знак на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Јас само можам да кажам, ниедна од овие четири точки немаат услови за да се свика една вонредна седница. И ако ги разгледаме ние предлог одлуките, убаво ги разгледаме, и предлог решенијата, ќе видиме дека никаде во почетокот не пишува дека овие предлог одлуки и решенија се донесени на вонредна седница. Отворете ги актите, ќе видите. Туку на нормална седница одржана на 10-ти. Кој го лажеме? Ревизорите кога ќе дојдат, прво, првите прашања им се: дај да ги видиме точките од вонредните седници. А во актите, во службениот гласник ќе видиме дека има редовна седница. Ево, отворете ги актите, ќе видите дека пишува нормална седница, не вонредна седница. Благодарам. Благодарам и вам, колега Апостолов. Генерално, нема да ја дискутирам целата ваша дискусија, освен во делот дека ова е пракса на локалната самоуправа предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Јас мислам дека оваа пракса е пракса од кога постои, од кога работи Советот на општина Гевгелија и доколку буквално го читате членот 32, на кој што денес се повикуваме за вонредна седница, ќе се согласите со мене дека ниту една вонредна седница и во нашиот мандат, а верувам и во претходните, не е одржана согласно истиот. Околу ова го гледав детално. Можам да направам икс причини зошто го тврдам ова, меѓутоа досегашната пракса, востановена пракса, била таква да овој член 32 се користи за носење на некои ургентни одлуки, па така го правиме тоа и денес. За да биде, Кичуков ќе биде после мене, ќе имате збор, да, повели, ќе дојде тука. Треба да се направат, според мене, одредени интервенции и во статутот, и во деловникот, за да се допрецизираат некои работи. До сега, така како што е, немавме друг избор, освен денес да се собереме на вонредна седница. А дали истата можеше да се крсти и редовна, еве, тоа нека остане дискутабилно, еве, бидете вие во право. Благодарам, Кичуков. Претседателе, јас уште кога ве назначија за претседател на Совет, познавајќи ги вашите капацитети, мислев дека ќе почнат некои работи да се менуваат и не сумням дека вие како поединка не сакате да, заради тоа што ве познавам многу добро, не сакате да многу работи да бидат по, како што викам ние, по 50, значи како што треба да бидат и како што се деловнички, но од кога ќе се седне на тоа место, почнуваат други да диктираат, вие сте дефинитивно, што изгледа и како и претходните, не може да се поставите како што треба, едноставно достоинствено да водите седницата и доаѓа до такви недоразбирања. Јас ќе ви кажам една работа. Прво и основно, овде тука вонредна седница нема и вие сами рековте дека на некој начин признавте дека ние стандардно го кршиме деловникот. И сега е кршен деловникот. Ама на мене ми е многу чудна една работа, заради тоа што кога што ги гледам термините тука за закажување на вонредна седница, за редовна седница треба 7 дена. Така. Јас гледам дека на 5-ти има известување на корекција на термин и на дата. А вие, значи, претходно на 3-ти веќе имаше закажана вонредна седница. Ако рачунаме на 3-ти известување, до 10-ти е 7 дена. Значи, ние можеше ова да биде, како што кажа и колегата, може да се биде редовна седница. Зошто навлегуваме во кршење на деловникот без потреба? Веќе кога имаме 7 дена. Значи, нека излезе службата, еве ги. Значи, материјалите што ни ги пуштат, корекција има на 5-ти. Колега, само да ве потсетам, претресот е по дневниот ред. А причините за оправданост на свикување на оваа редовна Сакам да ви кажам временскиот период, ако ме слушате. Гласањето по тоа прашање помина. Околу дневниот ред, дали имате коментар? Ама јас колку што ве слушам, а сега не зборевте вие по дневниот ред, зборевме ние за деловникот и статутот, и вие истото го зборевте. Значи, беше краток одговор на кратко прашање. Еми, истото и јас го зборам, седум дена, зошто не закажавме редовна седница? Ако веќе е редовна, како што кажува колегата, пауза од 10 минути, сменете ги материјалите и ставете дека е вонредна седница. Не во материјалите да пишува редовна седница, а ние да збориме за вонредна седница. И тоа ни е грешка. Значи, грешка ни е времето, седум дена имаше, може да биде редовна седница. Второ, грешка ни е деловникот, го кршиме заради тоа што нема вонредност во оваа точка. И трето, ова што вие го зборите. Значи, нека се исправа документите. Јас не знам на што сум сега, на вонредна, на документите пишува редовна, ние збориме за вонредна, а деловникот го кршиме за вонредна. Пауза од 10 минути, нека се исправи работата и крај. Во документите нека се стави вонредна седница, знаеме што имаме сега. Тој дел од денешната седница помина, советниците се изјаснија за оправданост за свикување, дневниот ред не е донесен, што значи можете да гласате и против дневниот ред или да излезете тука и да кажете што треба да се коригира во истиот. Само гласање не е за оправданоста. Се друго е оставено. Дневниот ред не е поминат, па да излезе. Дневниот ред не е поминат, по истиот е отворен претрес. Значи, претресот е по дневниот ред. А каква треба да биде седницата, вонредна или редовна, тоа веќе е завршена работа, веќе е изгласано е за вонредна. А зошто документите се на редовна? Ја беше актив. Мора да се потенцира. Ова е кога се активира. Мора да се активира како вонредна седница. Кога ќе дојде ревизор, тоа што реков, се извинувам што така зборувам од десно. Прво, нешто барам, дај да видиме одлуките од вонредна седница. Вие имате одлука за нормална седница. Нема да ми покажете ова? Треба се коригирате. Тоа може без никаков проблем да се коригира дополнително и како такво и ќе биде архивирано. Меѓутоа, повелете, Ристов. Благодарам, претседателе, почитувани колеги. Сметав дека нема да имам толку дискусија по уште на почетокот, меѓутоа ги почитувам колегите кои што дискутираа претходно, од причина што тоа точно е дека се изгласа вонредноста на седницата, меѓутоа ние дискутираме по дневниот ред. И при нашата дискусија имаме право да кажеме зошто одредена точка е или не е, Тоа да. не треба да биде предмет. Така. И затоа можеби вокабуларот во стилот дека е вонредна или невонредна се употребува и сметам дека е тоа во ред. Јас би рекол околу материјалите, претседателе. Така. Точно е дека вие ја организирате, како што пишува деловникот, седницата. Тоа под самата организација подразбира се. Сега, нормално е дека можеби нема да ги прочитате материјалите од прва до последна страна, меѓутоа, во пракса беше, во принцип, да тоа се искоригира, односно претседателот да знае што поднесува на седница на совет. Бидејќи вие одговарате за материјалот, не ние советниците, пошто вие не го праќате, како што пишува овде на документите доле, потписник, претседател на Совет на општина Гевгелија. Од тој аспект сметам дека е добро да за овие, барем техничките пропусти или недостатоци, еве на точката број 4, на корицата пишува изградба на улица Ново планирана 12, фаза 2. Така. А во материјалот, само подолу, во самата одлука која што треба да ја донесеме, пишува изградба на улица Новопланирана Индустријска 2. Што е точно? Ќе го прашате претставникот, јас тоа не Да, ама вие како претседател, сега, нормално, валјда најверојатно ги почитувате документите сега. А околу делот, само уште една, околу делот на вонредна седница, јас одговорно тврдам дека во претходниот мандат немаше таква работа. Јас бев претседател две години, пред мене беше некој друг, такви вонредни седници од таков калибар немаше. Гарантирам. Претресот по предложениот дневен ред сѐ уште трае, дали некој друг се јавува за збор? Нема, бидејќи нема, го ставам предложениот дневен ред на гласање. Кој е за, молам нека крене рака. А, се извинувам. Да, да, да. Се извинувам, се извинувам. Претходно треба да гласаме за предлогот на колешката Демерџиева да четвртата точка биде симната од дневен ред. Кој е за, нека крене рака. Осум? Девет. Против? Колку се, колку? Девет. И воздржани? А, девет, 18 сме, да. Да, да. Констатирам што? Констатирам дека предлогот на колешка Демерџиева не е прифатен. Го ставам сега предложениот дневен ред на гласање. Кој е за? Молам, нека крене рака. 10. Против? Воздржани? Седум, шест, пардон. И двајца не гласа. Констатирам дека предложениот дневен ред е усвоен. Минуваме на работа по усвоениот дневен ред. Точка 1. Предлог решение за констатирање престанок на мандат на член на Совет на општина Гевгелија. Бидејќи за оваа точка не се води расправа, преминуваме на гласање за престанок на мандатот на членот на Советот Сашко Стоиловски. Кој е за, молам, нека крене рака. Против, воздржани нема. Констатирам дека едногласно е констатиран престанокот на мандатот на членот на Советот Сашко Стоиловски. Точка 2. Предлог решение за верификација на мандат на член на Совет на општина Гевгелија. Пред да започнеме со разгледување на оваа точка, предлагам пауза од 5 минути за да се обратиме до Општинската изборна комисија Гевгелија околу доставување уверение за избор на член на Совет. Почитувани колеги, продолжуваме со работа. Верификација на мандатот на членовите на Советот се врши на предлог на Комисија за прашање на верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија. Според член 42 од Статут на општина Гевгелија, комисијата ги разгледува оригиналите на издадените уверенија од Општинската изборна комисија за избор на членови на Советот, врши соодветна идентификација, ги разгледува приговорите во врска со предлозите за верификација и му доставува на Советот предлог за верификација на мандатите на членовите на Советот. Според член 8 од Деловникот на Совет на општина Гевгелија, Комисијата за прашање за верификација на мандати на Советот му поднесува извештај со предлог на кои членовите на Советот треба да им се верификуваат мандатите, а на кои треба да се одложи верификација на мандатите. Отварам претрес по извештајот и предлогот на Комисијата за прашање на верификација на мандати на Советот на општина Гевгелија. Дали некој се јавува за збор? Чабулева? Почитуван претседател, почитувани колеги, добар ден. Комисијата за верификација на мандати се собра за да ги разгледа точките 1 и 2 и за точката 2 го верификуваше мандатот на членот на Маријан Бучков од листата на кандидати на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Благодарам и вам. Дали некој друг се јавува за збор? Нема. Бидејќи нема, констатирам дека извештајот и предлогот за верификација на мандатите на членовите на Совет на општина Гевгелија се усвоени и дека е верифициран. О, сега преминуваме на гласање. Кој е за? Констатирам дека извештајот и предлогот за верификација на мандатите на членовите на Совет на општина Гевгелија се усвоени и дека е верифициран мандатот на членот Маријан Бучков. Почитувани, согласно член 38 од Законот за локална самоуправа и член 22 од Статутот на општина Гевгелија, предлагам да дадеме и потпишеме свечена изјава. Ве молам, станете и повторувајте по мене. Јас. Јас, Маријан Бучков. Свечено изјавувам. Свечено изјавувам. Дека правата и должностите на член во Советот на општина Гевгелија. Дека правата и должностите на член во Советот на општина Гевгелија. Ќе ги вршам совесно. Ќе ги вршам совесно. И дека при нивното вршење. И дека при нивното вршење. Ќе ги почитувам. Ќе ги почитувам. Уставот. Уставот. Законот. Законот. Прописите на Советот. Прописите на Советот. И дека ќе го штитам уставниот поредок на Република Северна Македонија. И дека ќе го штитам уставниот поредок на Македонија. Благодарам. Честитки. Свечената изјава, ве молам потпишана да ја предадете на општинската администрација, за да се стави материјалот за оваа седница. И јас предлагам сега една кратка пауза од десетина минути да му честитаме на новиот член, па потоа продолжуваме со следните две точки. Почитувани колеги, продолжуваме со работа. Пред да продолжиме со точка 3, ќе ми дозволите во мое име и во ваше, и во име на сите вас, на колегата Маријан Бучков да му го честитаме мандатот. Посакувам брзо вклопување во работата на Советот на општина Гевгелија и ваш активен ангажман и придонес до крајот на мандатот што ни преостанува. Честитки уште еднаш. Продолжуваме со точка број 3. Предлог решение за формирање комисија од Советот на општина Гевгелија за утврдување средства за основање на ЈПКД Комуналец. Претседател на оваа комисија беше колегата Саше Стоиловски, еве, да ја искористам приликата и нему понатаму да му посакам успех во понатамошната негова кариера. Седницата на Комисијата за избор и именување беше одржана на 7 март во полн состав и на истата беше едногласно констатирано дека за членови на Комисијата од редовите на Советот на општина Гевгелија за утврдување средства за основање на ЈПКД Комуналец се предлагаат следните лица: Златко Митров за претседател, а членови Елена Хаџиниколова, Ивана Чабулева, Саша Проданов и Никола Петров. Ова е предлогот кој што Комисијата за избор и именување го доставува до Советот за гласање. Благодарам. Отворам претрес по предлог решението. Дали некој се јавува за збор? Бидејќи нема, истиот го ставам на гласање. Кој е за, нека крене рака. 10. Против? Воздржани? Нема. И останатите не гласаат. Во ред, во ред. 10 за, останатите не гласаат. Констатирам дека предлог решението е усвоено. И точка 4, предлог одлука за сопствено учество на општина Гевгелија за проектот изградба на улица Новопланирана 12, фаза 2, општина Гевгелија. Молам претставникот да се произнесе, па потоа ќе отвориме расправа. Добар ден, почитуван претседателе, почитувани советници. Најпрво да ви објаснам за насловот на точката. Тоа е предлог одлука за сопствено учество на општина Гевгелија во проект за изградба на улица Ново Планирана Индустриска 2, општина Гевгелија. Слушнав дека во насловот имало Ново Планирана Индустриска 12, фаза 2, меѓутоа тоа беше првичната драфт верзија која што беше пратена на моите колеги, така да исправниот наслов е изградба на улица Ново Планирана Индустриска 2. Тоа е и во материјалите после тоа, насловот на првата страна е погрешен. Инаку да објаснам за јавниот повик. Излезе јавен повик од Министерството за локална самоуправа. Предмет на отворениот јавен повик е доделување на средства за финансирање на проекти со цел намалување на диспаритетите меѓу и во рамките на планските региони за 2025 година и целта на овој јавен повик е да се доделат средства на оние предлог проекти со чија реализација ќе се придонесе за намалување на разликите во степеност на развиеност помеѓу и во рамки на планските региони, ќе се зајакне регионалната конкурентност преку реализација на сопствените развојни потенцијали на локално ниво. Врз основа на овој јавен повик, општина Гевгелија ќе аплицира за првата приоритетна активност, Тоа е развивање на современа и модерна инфраструктура во планските региони. И тоа со проектот изградба на улица Ново планирана Индустриска 2 во општина Гевгелија, за која постои изработена техничка документација. Вкупната процената вредност на планираните активности по изработената техничка документација изнесува 8 908 528 денари, од кои 8 500 000 денари планираме да бидат од Министерството за локална самоуправа, а сопствено учество на општина Гевгелија да биде 408 528 денари. Средствата за оваа намена се обезбедуваат од буџетот на општина Гевгелија за 2025 година. Благодарам. Благодарам и вам. Почитувани колеги, отворам претрес по предлог одлуката. Дали некој се јавува за збор? Ајде, Демерџиева беше пред вас. Благодарам, претседателе, почитувани колеги, почитувана претставничка од општинската администрација. Најпрво, претседателе, вам ќе ви се обратам, бидејќи еве сега, додека ни траеше паузата, успеав да го најдам јавниот повик, кој што бил објавен на 19.2., точно од Министерство за сите општини, меѓутоа вели вака: рокот за поднесување на апликации за финансирање на предлог проекти за намалување на диспаритетите меѓу и во рамките на планските региони и зголемување на регионалната конкурентност трае во текот на 2025 година, се до искористување на средствата утврдени во член 3 став 1. Никаде во повикот не е спомнато дека 10 март е последен рок за давање на, односно за поднесување на документите. Можеби и почесно беше тоа да го слушнеме и да кажеме да бидеме побрзи, додека има средства во купчето, нели, за проектот, отколку да велиме дека денеска е последниот ден. Не е. И јас пак ќе повторам, ние немаме доволно материјали. Пак ќе ја замолам претставничката да ни објасни каде се наоѓа точно оваа ново планирана Индустриска 2. Еве, прифаќам корекцијата дека насловот е згрешен, па можеби пак ќе се јавам за збор. Благодарам. Благодарам и вам. Пред да ја дадам збор на претставничката на општината, на почетокот во образложението мое, јас го пренесов тоа што го слушнав од претставникот на општината и лично од градоначалникот. Доколку тој беше тука, можеби поконкретно ќе ви кажеше зошто е оваа дата дефинирана како крајна. Веројатно он, тој, пардон, во комуникацијата со Министерството знае нешто повеќе и повеќе информиран. Тоа што им беше кажано, јас го пласирав тука како информација и стојам позади тоа. А сега претставничката да одговори на вашите прашања, повелете. Да, оценувањето почнува 15 дена од истекот на, од објавата на повикот, од 19 февруари, меѓутоа по насоките од Министерството ние треба што поскоро да ја однесеме проектната документација, вклучувајќи и оваа одлука за сопствено учество на општина Гевгелија за проектот. Значи, тоа му доаѓа како прв дојден, прв услужен. Затоа што поскоро ја однесеме проектната документација, тоа подобро. Значи, имаме насоки веднаш, значи, по завршувањето на седницата на Совет, ние веќе да ја однесеме потребната техничка документација во ресорното министерство. Инаку, оваа улица се наоѓа Ново индустриска планирана 2, Ново планирана Индустриска 2 се наоѓа во блок 14, значи дел од блок 14.1 и 14.2. Тоа е по документацијата што ја имаме ние во техничката документација, урбанистите знаат повеќе. Тоа е индустриска зона, мислам, после касарната нагоре. Тоа е таа улица, значи можете да проверите блок 14. Благодарам. Благодарам и вам. Колегата Апостолов беше следен за збор. Благодарам, претседателе. Веќе примарното прашање што сакав да го поставам, од колешката е поставено. Мене ми беше важно датата на јавниот повик, значи тоа е 19.2. Тоа е уште еден доказ, и тоа добар доказ дека ова не треба да оде на вонредна седница. Ако ова не е доказ, не знам кој е друг. Значи, и оној прв дојден, прв услужен не држи многу, затоа што некои апликации нема да бидат потполни, ќе ги вратат. За четири дена имаме ние редовна седница. Зошто не ставете како советници во една подредена состојба да направиме некои манипулации кои нема потреба да ги правиме? Ова не знам на што личи. Едноставно, имало време да се реагира од 19.2, кога е јавниот повик, ако ние биле сме спремни, тоа е друго прашање. Не сме биле спремни. Не е бил готов проектот, најверојатно. Иначе, ако бил готов проектот, можеме и на претходната седница да поминеше и завршена работа. Значи, ако е бил готов проектот, само требаше да го доставите до советот, ние ќе изгласавме. Вака, манипулација на советниците, мислам дека крајно е некоректно од страна и на претседателот, кој требал да реагира, не да бара објаснување од градоначалникот, затоа што за оваа точка навистина нема објаснување. Благодарам. Благодарам и вам. Сега е Ристов. Демерџиев, вие веќе имавте збор, да заврши првиот круг со говорници, па после по втор пат ќе побарате и вие. Ќе добиете. Благодарам, претседателе. Јас во принцип сметам дека за вакви точки кои што ни се ставаат на дневен ред не треба да има дискусија, бидејќи треба да бидат еден вид едногласно да ги поддржиме, во смисла дека се работи за добробит на граѓаните на општина Гевгелија. Меѓутоа, жалам што на оваа седница дојдовме во ситуација да дискутираме за точки кои што не им е местото овде и кои што претходниот дискутант и дискутанти го рекоа. Јас, тоа што ни беше презентирано на почетокот на седница околу вонредноста, сега од претставникот на општинската администрација чувме дека ни оддалеку не е така. Значи, претставникот зборуваше едно, а претседателот на советот зборуваше друго. Да беше овде присутен градоначалникот, можеби тој ќе каже и трето. Не знам што, мислам, се се снима, се е јасно. Јас не сум против да Министерство за локална самоуправа, така, биде спонзор на општина Гевгелија или да донира средства на општина Гевгелија, да се изгради улица, тоа е одлично и така треба да биде. И да што повеќе да можеме да земеме такви средства. Тоа е, за од мене е во ред. Меѓутоа, начинот на кој што ова го работиме не е во ред. Како прво, има технички недостаток и како второ, сега претставникот рече дека се наоѓа некаде во блок 14.1, 14.2, ама тоа го знаеле урбанистите. Значи, не можеме на седница на совет да дојдеме неподготвени. Сега треба да побараме пауза, па да ја викнеме претставникот на урбанизмот и што ќе се случи за една одлука која што треба да биде изгласана за 15 секунди. Ако е како што треба. Меѓутоа, за жал, не е така. И сега ние треба да предвидуваме дека отприлика се наоѓа, па да се слушаме едни со други, а при тоа материјалите ги добивме во петок, со тоа што сабота и недела е неработен ден. Па да се консултираме со урбанисти, па да најдеме простор, па каде е, па да цртаме, бидејќи, имајќи ги во предвид насловот на точката и материјалите, двете различни, па даваат слика на две различни улици, на две различни места, на два различни блока. Не во исти. И сега, како ќе се подготвиме за седница на Совет? Еве да бидеме конструктивни, сакам советничката група на СДСМ е да ги поддржи ваквите точки. Безразборно, без спор, меѓутоа не на овој и на ваков начин. Ова е еден вид, и затоа, хајде не кажам што, затоа реков пред малку, кога на претседателот му сугерирав дека барем малку да ги прелистува материјалите, оние, знам дека бидејќи бил дел од, јас знам дека бил дел од такви подготовка на вакви материјали, ќе може полесно да се снајде и да ги уочи грешки, доколку ги има. Инаку, сум за да, како што кажа колегата Апостолов, доктор, да во насловот се изврши корекција дека одлуките се носат на вонредна седница. Бидејќи и така е заведена седницата, која е во 58, како вонредна. Значи, во одлуката мора да стои на насловот онака како што работиме, и не само на ова, на икс други седници кои што ги имавме, ова, мислам, седма или осма седница во, ако не се лажам. Преди се, за да бидат одлуките онака исправни како што треба и да бидат објавени во службен гласник на општина Гевгелија онака како што треба. И на крај ќе завршам со една работа што ми е, што ја зборам 9,5 години и која што се однесува на тоа што е направено во општина Гевгелија. Факт е дека само со овој проект, видете дека од вкупната сума од 8 милиони и 900 илјади денари, 8,5 милиони се од Министерство за локална самоуправа. Општина Гевгелија ќе партиципира само со 408 илјади денари. Тоа покажува она што го зборев или што го зборуваме, барем ние од опозицијата, изминатите 3,5 години, дека ние како општина, за жал, иако имаме пари на сметката, или не знаеме да ги трошиме, или не знаеме да ги менаџираме, и чекаме се нешто да ни дојде од страна. Добро е да ни доаѓаат средства, реков, се е тоа добро, меѓутоа, кога имаме, треба да знаеме и со нашите што да правиме. Инаку, овие 8,9 милиони денари се 20% од средствата кои што пред една седница зборувавме за завршна сметка на Советот на општина Гевгелија, кои што ги има Советот на, односно општината на буџетската сметка. 50 и колку милиони беа таму. Значи, добро е да се сливаат средства од централниот буџет, со тоа ќе се растерети општинскиот, па ќе се прават некои други работи, меѓутоа, ние да се налагаме само на ваков начин на работење, не е во ред. Благодарам. Благодарам и вам. Прашање немаше, беше дискусија. Хаџиниколова беше пред вас. Почитуван претседателе, почитувани колеги, општинска администрација, седницата е вонредна и мислам дека сите треба да бидеме задоволни и среќни ако има повеќе такви вонредни седници, кога е во интерес на граѓаните и на општина Гевгелија, ако нешто се гради. И ако треба да се добијат пари од владата, значи од Министерството за локална самоуправа, кои што ќе се искористат за добро на општината и за граѓаните. Не сме имале претерано многу вонредни седници. Вонредни ни се само повеќе тие што се од ваков смисол. За 28 август, кога има цела вечер отворени кафани, баш на тој верски празник. Иначе другите седници се секој пат редовни. А дали општината има пари и зошто ќе ги троши, тоа си знае градоначалникот. И годината е пред нас. Камо да ги добиеме овие пари, па да има други такви улици. Знаеме сите каде е на крајот на градот оваа улица. Нека бидат асфалтирани сите улици. А кај се трошат парите, нема ние да водиме сметка, само ќе гледаме и ќе бараме грешки дали има. Нека мисли тој што треба да мисли. Толку. Благодарам, Хаџиниколова. Дали, момент, момент. Дали некој друг се јавува за збор? А ова е реплика веќе. Благодарам, претседателе. Реплика на колешката, значи, ние сме колешки совет на општина Гевгелија. Ние го гласаме буџетот. Ние носиме завршната сметка. Ние ги носиме сите финансови извештаи и планови за работа на општината. Ние треба да знаеме што со парите. Не само градоначалникот, тоа не е ексклузивно право негово. Тој треба да менаџира со тоа, во ред, и во тоа сте во право, меѓутоа за остатокот не. Па зошто седиме ние овде? Нека се сам се му носи се и толку. Па затоа е советот. И затоа тоа го пропишува во Законот за локална самоуправа, дека советот ги носи одлуките. Мора да има симбиоза, како се вика тоа, заедна соработка помеѓу извршниот орган и претставничкиот орган. Ние треба да даваме предлози, идеи и така натаму, ајде да не збориме. Меѓутоа, во делот на носењето на средства, неспорно е Меѓутоа, треба да знаеме што и со свои. Конкретно за самиот јавен повик, кој што е, пишува, нема датум, до кога. Седницата 59-та е во петок. Ако требаше ова да биде вака, кога добивме известување во понеделникот, нека ни кажа веднаш материјал со две точки на дневен ред, толку, седница со две точки, во ред е. Не мора да има 26, колку се седум имаме се сега во петок. Нека биде со две. Ќе дојдеме на редовна со две, ќе одиме повторно на друга. Затоа сме советници избрани тука, не само еднаш да се собираме во текот на месец. Благодарам. Кажниколова, контрареплика. Може би колегата Тоше Ристов погрешно ме разбрал. Јас не кажав дека не не интересира кај се трошат парите. Него и кажав дека има кој да мисли и да ги смисли. Затоа е градоначалник, затоа е избран. А ние сме избрани, па да водиме сметка да контролираме. И тие што сметаме дека добро ги менаџира парите, гласаме. За волја на вистината, вие не гласате никој пат за... Па, многу ретко, за жал. За волја на вистината, во интерес на граѓаните треба да се гласа. Толку. Благодарам, господо. А друг некој за збор? Демерџиева по втор пат. Благодарам, претседателе. Јас може би пак ќе се повторам, ќе повторам и дел од дискусијата на колегата Ристов, ама вака. Не сме против да овие средства влезат во општина Гевгелија. Меѓутоа, да добиеме одговор, мислам дека улицата е таму, на веќе спремен проект и спремена техничка документација, барем така пишува. Мислам дека треба, еве, во текот на седницата, дали ќе биде со пауза, на кој начин ќе се обезбеди, дали ќе биде со скица, ние точно да имаме материјали и точно да знаеме за која улица се работи. Колешката рече сите знаеме. Не, сите не знаеме. Јас знам само тоа што имам материјали на увид и толку имам. Доста веќе, 3,5 години ова ни се повторува, ние само паушално да поминуваме точки и да носиме одлуки. И сега да се држиме само на моментот дека 8,5 милиони треба да земеме од државата. Да, ама нека биде како што треба. Ние сме совет и чесно и уредно да си ги добиваме сите материјали и да знаеме што се работи, а не само паушално да гласаме. Зошто спомнувам паушално? Највероватно, еве, не сакам да посочувам, меѓутоа, дали вие, колеги, сите ги разгледавте материјалите, па никој друг не увиде дека има грешки во материјалите? Ако тоа не е паушално работење на советот, што е? Дај додека ни трае точката и додека не ја ставиме на гласање, да имаме доволно информации. Дали ќе биде тоа претставник од урбанизмот, дали ќе се обезбедите дополнителни информации, треба да помине точката, треба да добиваме такви средства, ама мора да знаеме за што. Благодарам. Благодарам и вам, колешка Демерџиева. Да доразјасниме нешто, ќе добиете збор. Претставничката на општината не е член на совет, користи друг вокабулар, не нашиот, и затоа ќе ве молам да не ја фаќаме за збор. Точно се знае која е улицата која што ќе биде финансирана преку овој проект, беше добро објаснето. Значи, толку околу тоа нема дилема. И немојте да имате дилема и околу уште една работа. Пред да биде испратена документацијата за Скопје, одредени одлуки, документи треба да бидат, пардон, потпишани од мене. Јас ве уверувам дека без сите корекции внесени во истите, од мене нема да бидат потпишани. Само уредно, чисто, со сите овие технички моменти кои што вие ги пронајдовте како грешка, коригирани, ќе бидат после тоа од мене потпишани, па испратени, ве уверувам дека сѐ ќе биде чисто, јасно, кристално јасно. Митров, повелете за збор. Благодарам, претседателе. Почитувани колеги советници, почитувани присутни. Јавниот повик е објавен на 19-ти, да. Веќе има 20 дена. Имаме 85 општини, мислам, ако сум, не знам дали сум точен, околу 85 точни. 81. Да. Значи, проектот е изготвен и потребно е што побрзо да се аплицира, бидејќи во јавниот повик рокот за аплицирање, сега го отворив и јас во компјутерот, на рокот на поднесување до искористувањето на средствата. Секој ден е битен. Што ако наредниот понеделник или до петок некои општини не предварат, иако веќе средствата бидат искористени? Значи, треба да гледаме што побрзо да аплицираме и општината да може да го добие овој проект, да се финансира од Министерството и ние да можеме да го реализираме после тоа. Благодарам. Благодарам вам. Реплика? Апостолов за реплика. Благодарам, претседателе. Ова е позитивна реплика, не е критична реплика. На 19 е повикот. На 26.2 ние имаме седница. Ако сме биле спремни, зошто не на таа седница немаше точка на ова што денес ја имаме како вонредна седница? Ќе бевме пред сите. И сега ќе бараме оправдување зошто е на вонредна седница. Нема оправдување. Значи, не сме биле спремни да ние на 26 на таа седница да дискутираме по оваа точка. Тоа е вистината. Се друго е замајување на јавноста. Благодарам. Колега Апостолов, ако дозволите од место или ако, бидејќи не е реплика, само да, контрареплика, да, само ќе биде до објаснување. На 19 беа пратени материјалите за седница на 26. Може да се достават и плус. Секој пат добиваме плус материјали за 21. Потребна ли е одредена подготовка на тие материјали? Па тоа викам јас дека не е. Едвај стигнаа неколку дена пред оваа седница. Вие сте подготвиле некош проект? Па тоа го зборам дека не биле спремни за Да си останете со таа констатација, меѓутоа процедурата е малку покомплицирана за подготовка за аплицирање. Не е тоа баш така едноставно. Но во ред, го прифаќаме ваше. Дали некој друг се јавува за збор? Нема. Бидејќи нема, ја ставам предлог одлуката на гласање. Кој е за, молам, нека крене рака. 10. Против? Воздржани? Еден воздржан и не сте воздржани. Значи 10 за и сите останати не гласале. Почитувани колеги, со ова е исцрпен дневниот ред за 58-та, потенцирам, вонредна седница. И јас, пред да ја затворам истата, сакам да соопштам две работи. Прво, членовите на комисијата, колега Митров, на која што вие сте претседател, избравме денес, молам да се состанете што е можно побргу, би сугерирал уште сега, после седница, за да ги договорите сите детали, да бидете на време за изготвување на активноста, на исполнување на задачата која што претстои пред вас. Воедно сакам да ве информирам дека за седницата во петок материјалите ги имате, не сите, фалат уште две-три точки, како е ветено дека во текот на денешниот ден истите ќе бидат доставени. И на седницата во петок дневниот ред ќе биде продолжен со уште шест точки, а кои се однесуваат на разрешување и, односно, и потоа и именување на членот во комисиите каде што членуваше поранешниот наш колега, колегата Стоиловски, на негово место ќе дојде колегата Бучков. И за таа цел ја молам, ја задолжувам општинската администрација да ги подготви сите материјали кои што се потребни за одржување на седница на Комисијата за избор и именувања, која што ќе се одржи во среда, половина час пред редовните комисии. Со тоа ја затворам 58-та вонредна седница. Ви благодарам за присуството, ви посакувам пријатен ден на сите.